Екипите на кошаркарските клубови Ринија од Куманово и Крива Паланка одиграа пријателски средби за воигрување во спортската сала Куманово. Домаќин на средбите кои се одиграа во две генерации во женска конкуренција беше Ринија, а кривопаланчанки се покажаа како тврд орев во дуелите за генерациите девојки родени 2004 и 2005 година и помладите од нив 2006, 2007. Иако на домашен паркет, со неколку играчи со повеќегодишно искуство во Првата кошаркарска лига на Македонија и повозрасни од претставничките на гостите од Крива Паланка, сепак Ринија доби заслужен отпор, а паланчанки се покажаа како достоен противник во првиот меч, чиј што почеток го навести исходот, победа за Ринија, но во ниту еден момент не ги поколеба младите и помалку искусни, но исклучително храбри кошаркарки од паланечкиот состав. Одбраната не беше непробојна ниту кај Ринија, па иако цврста, напати попушти пред налетот на дел од истакнатите напаѓачки редови на Крива Паланка, кои на листата на стрелци ја запишаа Михаела Алексовска, Кирила Димитрова, Сара Станојковска, а ги засилија и одбранбените тактики на Ада Стојановска и Милена Стојановска. Во вториот дуел силите ги одмерија пионерките на Ринија и гостинскиот тим, каде доминантни и под сопствениот и под противничкиот обрач се покажаа кривопаланчанки. Решителни и цврсти, со лавовска пожртвуваност, од првата четвртина поведоа и не дозволија победата да дојде во прашање, а најдобри поентери во кривопаланичкиот табор беа Тамара Стојковска, Ева Симонова, Теона Георгиевска и Божица Стоевска. Севкупниот впечаток од одиграните дуели во спортската сала во Куманово е дека, судејќи по ваквата енергија која на паркетот преовладуваше за време на двочасовните надигрувања, женската кошарка во Македонија има светла перспектива. Честитајќи им на прикажаната игра, се надеваме дека во составите на двата тима се кријат и идни репрезентативки, за што кривопаланечкиот табор веќе има традиција.